Почитувани административни службеници, почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Првиот заеднички успех е постигнат. Власта на Никола Груевски почна да се повлекува и да се правда за неразумните казни за администрацијата, што самата ги предвиде во Законот за административни службеници. Ги слушнавте вчера, по пресконференцијата на која што заедно побаравме замрзнување на оценувањето и казните, додека не се донесат квалитетни решенија за вистинска мотивација на администрацијата, дека оценувањето за 2015 година требало да биде пилот проект. Лажат. Ова е Законот за административни службеници во сила. Во природните и завршни одредби на Законот, како што велат, никаде не е наведено дека оценувањето во првата година е пилот проект. Во член 111 од новиот закон, јасно се наведува дека само започнатите постапки ќе се завршат според стариот закон за државни службеници, а оценувањето за 2015 година започна после примената на новиот закон. Пример, во нашето министерство, кое што е надлежно за спроведување на оценувањето, истото е започнато во месец септември, 7 месеци после примената на законот. После овие аргументи, оправдувањата кои се даваат се нелогични и недоволни. Целта на власта со казните што ги озаконија е притисок и уцени врз администрацијата. Бидејќи моја обврска е да не дозволам администрацијата да се злоупотребува во изборни цели, инсистирам да се укине овој систем на оценување во кој и многу добрите службеници можат да бидат казнети, систем во кој судбината на службеникот е во рацете на неговиот чеф, систем во кој политичкото влијание може да ја крие оценката. Имајќи го предвид, односот на кадрите на ВМРО-ДПМН е вградени во Министерството. Порачувам, ова не е пилот администрација, ова не е пилот држава.